30-дневна кризна состојба во државата предлага Советот за безбедност, откако на денешната седница била детално разгледана ситуацијата со ширењето на корона заразата. Советот за безбедност да ѝ предложи на владата да прогласи кризна состојба на целата територија на Република Северна Македонија во траење од 30 денови. Да појаснам накусо што тоа значи во однос на ова што го имаме сега. Во моментов ние имаме прогласено кризна состојба на северната и јужната граница во врска со илегалните преминувања на мигранти и бегалци, и на тие подрачја полицијата и војската работат заедно. Сега таквата соработка, откако ќе биде декларирана кризна состојба на цела територија, ќе биде овозможена буквално на целата територија на земјата. Со прогласувањето кризна состојба, владата ќе може да управува и да ги користи приватните ресурси, трговските друштва, приватните болници и друго ако се оцени дека тоа е неопходно. Со ваквата одлука ќе може да се легализира целосната употреба на армијата за справување со ковид-19 и ќе може да се обезбеди асистенција на полицијата. Тоа дава мала флексибилност и ни дава шанса институцијата која што е можеби најповеќе позната по дисциплина, да ја употребиме во решавање на проблем кој бара дисциплина. Кризната состојба не значи и воведување на полициски час, но сепак од Советот за безбедност денес не ја исклучија можноста и за воведување на локдаун. Одлуката за кризна состојба треба да ја потврди владата и таа не може да трае подолго од 30 дена. Доколку има потреба да се продолжи, владата за тоа треба да побара одобрување од Собранието.